БМВ започна со подготовките за трансформација на фабриката во Оксфорд, каде се произведуваат моделите на Мини. Според порано објавените планови, сите електрични возила ќе доаѓаат од Кина, додека останатите еден по еден ќе се гасат. Прв на списокот за отстрел се најде караванскиот Клабмен, чие производство ќе заврши на почетокот на идната година. Празнината што на пазарот ќе ја остави индиректно треба да ја потполни електричниот кросовер кој во гамата ќе биде поставен под Кантримен. Најавен со концептот Ейсмен, неговото лансирање се очекува идната година како замена за петвратната верзија на Мини. Направен е на продолжена верзија на електричната платформа развиена со Great Wall, приспособена и за два електромотора и погон на сите тркала. Што се однесува до фабриката во Оксфорд, нејзината иднина е сосема неизвесна. Германците тврдат дека не е исплатливо на иста линија да се произведуваат возила со електричен и конвенционален погон, но не кажуваат колку и кога ќе инвестираат во неа. Срамежливо е најавено дека целокупната машинерија ќе биде демонтирана и заменета со нова, по потекло токму од Great Wall. Но тоа само ги подгреа гласините дека наместо Мини, таму во иднина би можеле да се произведуваат некои нивни модели наменети за Европа.